Насер Селмани му го предаде кормилото од ЗНМ на Младен Чадиковски, кој што ќе го претставува Здружението во следните 4 години. Чадиковски освои 86, а против кандидатов Столе Наумов освои 77 гласа. Новиот претседател вети дека достоинствено ќе ги претставува новинарите и дека ќе работи за подобрување на позицијата на новинарите во општеството, професионално, со сите права кои им следуваат по закон. Благодарам што останавте до тука. Навистина голема благодарност за овој избор кој што помина без ниту една сенка. Им благодарам на сите што гласаа за мене, особено им благодарам и на тие што не гласаа за мене, бидејќи на тој начин покажавме демократски капацитет да се натпреваруваме и во вистинска изборна трка да избереме нов лидер на Здружението на новинари на Македонија. Досега функцијата претседател на ЗНМ во два мандати ја вршеше Насер Селмани. Новиот претседател да се занимава сериозно со реформите во јавниот сервис, да ги расчисти нападите врз новинарите и да се откаже од идејата за финансирање на приватните медиуми со државни пари, бидејќи тоа претставува потенцијал за мешање во уредничката политика. Дека главно, основно прашање со кое што треба да се бави ЗНМ и во наредниот период е да се бориме против политиката на неказнивост, на насилство против новинарите. Не може да збориме за слобода на изразување ако новинарите се небезбедни. Е обврска на институциите до последниот напад на новинар да го истражат, а виновниците институциите да ги казнат. Затоа што се додека тоа нема да се случи, некој ќе поверува дека може да нападне новинар и да помине неказнет. Мери Јордановска, Адриан Керими, Наташа Стојановска, Семи Мехмети и Ирена Мулачка се избрани за членови на Надзорниот одбор. Нови членови на Управниот одбор се Филјана Кока, Фуркан Хсалиу, Среќко Поповски, Аднан Ајдари, Сашка Цветковска, Мишко Иванов, Сашко Димевски, Бењамин Арифи, Слободанка Јовановска и Зоран Димитровски. Во Советот на честа ќе бидат Мира Костиќ, Сенад Зилбеари, Ирбен Зекири, Семра Јакупи и Горан Левков.